Јавното обвинителство поднесе обвинителен предлог за 9 лица за настаните од крвавиот четврток. Истрагата продолжува со мноштво реакции од стручната јавност, пред се за квалификациите на кривичните дела. Дали за крвта што се пролеа ќе се одговара само како за прекршок на јавен ред и мир. Вечерва го анализираме последниот развој на настаните околу истрагата за настаните од 27 април, како и дилемата која е хиерархиската одговорност во Министерството за внатрешни работи. Останете со нас, почнуваме веднаш. Добро вечер и добре дојдовте во топ тема на ваша страна и вечерва во нашиот фокус се последиците од случувањата на 27 април или веќе познат како крвавиот четврток. Мои вечерашни гости се универзитетскиот професор Татјана Велкова. Добро вечер и добре дојдовте. Поранешниот министер за внатрешни работи Павле Трајанов. Добро вечер и за вас. Добро вечер. И адвокатот Звонко Давидовиќ. Но како вовет, го следиме последниот развој на настаните и одлуките кои што денеска ги донесе основното јавно обвинителство. Колку обвинителни предлози се поднесени, колку лица од оние кои што се притворени остануваат во притвор, колку ќе заминат дома, на колку казните им се видоизменети. За сето ова фактографски преглед на Огнен Чачаревиќ. Јавното обвинителство по 10 дена истрага денеска поднесе обвинителен предлог против 9 лица кои се осомничени дека учествувале во крвавиот четврток. За нив, обвинителите сметаат дека имаат доволно докази да ги гонат за учество во толпа која ќе спречи службено лице во вршење на службено дејствие, за кое е предвидена казна од 3 месеци до 3 години затвор. Во првата група на осомничени кои добија обвинение се сите на кои им беше изречен притвор на 30 април, а на 7 од нив притворот им стекува токму денес. Од обвинителството сега ретерираат, бараат продолжување на притворот само за двајца. За 5 мина се бараат мерки на предпазливост, односно одземање на пасошот и задолжително јавување во суд, а за еден притворот да се замени со куќен. Од кривичниот суд ни одговорија дека досега кај нив се спроведени 17 лица против кои полицијата поднела кривична пријава. Хронолошки тоа изгледаше вака. На 30 април во судот се спроведени 10 лица. 6 мина завршија во притвор, еден во куќен притвор, а на тројца им беа одредени мерки на предпазливост. Во четвртокот на 4 мај во судот се донесени уште тројца. На еден е одреден притвор, на двајца мерки на предпазливост. Наредниот ден во петокот, пред судија на претходна постапка се изведени 2 лица. Едниот завршува во притвор, а другиот во куќен притвор. Викендов уште двајца беа спроведени во судот. Изречени беа куќен притвор и мерки на предпазливост. МВР пак во 3 наврати досега поднесе кривични пријави против 25 лица кои биле идентификувани дека учествувале во упадот во собранието или во претепувањето на пратениците. На 30 април до обвинителството е доставена кривичната пријава која опфаќа 15 лица. На 2 мај поднесена е кривична пријава против 5 лица. Во петокот е изготвена пријава за уште 4 лица. Последната кривична пријава е поднесена вчера. Осомничените се товарат или за учество во толпа која ќе спречи службено лице во вршење на службено дејствие или за учество во толпа која ќе изврши кривично дело. За двете дела предвидената казна се движи од парична до максимални 5 години затвор ако се докаже дека тие некому нанеле тешки телесни повреди. Класификацијата на делата предизвика многу полемики во јавноста. Многу експерти сметаат дека е погрешна и дека станува збор за далеку потешки кривични дела. Како тоа например, во конкретниот случај не ги има следниве кривични дела најмалку. Значи, насилство од член 386. Како тоа нема тешка телесна повреда? Потрес на мозокот во кривичното право е тешка телесна повреда. Како тоа не е тешка телесна повреда од член 131 од кривичниот закон? Имаше сиест на сторени кривични дела. Од добитно убиство, насилство, тешки телесни повреди, вие да мавате со сталка и некој да ударите по глава, ќе го убиете, бидете сигурни.
Од обвинителството велат дека доколку откријат нови докази, ќе има преквалификација на делото. Особено поради бројните шпекулации изнесени во однос на правната квалификација, ја известува јавноста дека согласно законот, правната квалификација за стореното кривично дело ја дава јавниот обвинител, кој притоа се раководи од доказите што се прибрани до тој момент. Тоа значи дека доколку дополнително се пронајдат нови докази кои укажуваат дека определено лице извршило друго кривично дело, јавниот обвинител во текот на целата постапка може да изврши преквалификација или лицето да го гони за други кривични дела. Доколку тоа се случи, обвинителството ќе мора да ја реагира многу брзо, бидејќи доколку падне пресуда, сите докази паѓаат во вода. Не можете вие да водите истрага за едно кривично дело, да подигнете обвинение за истото тоа кривично дело, учество у толпа и после тоа е забрането, има и пресуди на Врховен суд, и после истото тоа лице да го обвините за друго, не друго, него потешко, за полесно може, за потешко не може кривично дело да го обвине. Тоа би било тотална повреда на правата на обвинетиот. Хелсиншкиот комитет пак излезе со свој извештај за крвавиот четврток, во кој се наведени дури 28 кривични дела за разлика од двете на МВР и обвинителството. Правниот тим од Хелсиншки смета дека за 18 дела има значителен број на докази, а за 10 има сомнение. Исто така, тие ги делат исторителите во 4 групи: организатори, извршители, полициски службеници и нивни предпоставени. Кривични пријави за сега нема против лицата кои отворија вратата од собранието, а за кои во јавноста се шпекулира дека се пратениците од ВМРО од ДПМНЕ, Сашо Василевски, Крсто Муковски и Јохан Тарчуловски. Нејасно е и зошто МВР, единствено во овој случај, не ги објави иницијалите на лицата за кои соопшти дека ги идентификувале. На овие снимки се идентификувани најмалку 20 припадници на Управата за безбедност и контраразузнавање под директна ингеренција и надлежност во хиерархија на Горан Груевски, осомничениот за тврдина. Понатаму имате пензионирани старешини од Министерство за внатрешни работи, кои што биле задолжени во времето на вршење на активна служба за обезбедување на витални објекти. Таму имате припадници на Агенција за разузнавање, припадници на Армијата на Република Македонија, припадници на затворска полиција, на шумска полиција. Од МВР и обвинителството нема одговор на прашањето колку државни службеници се меѓу осомничените за крвавиот четврток. Така стојат фактите во однос на истрагата и резултатите од неа. Професор Велкова би почнал со вас. По 11 дена, 9 обвинителни предлози. Дали е тоа ефикасност или и натаму остануваат оние сомнежи кај голем дел од стручната јавност дека всушност е ова лов само на ситните риби? Доколку станува збор само за почеток на една навистина детална и подкрепена со факти истрага, тогаш би можело да се зборува за релативно за одредена ефикасност. Но проблемот е во тоа што почетокот на истрагата, мислам дека требаше да се сконцентрира на оние кривични дела за кои постојат основи на сомнение, а еве обвинителството веќе нив да ги обработи и да ги доведе до степен на основа на сомнение, на оние најтешки кривични дела кои навистина внесоа голем немир, голема загриженост, голем страф, голема несигурност кај граѓаните, па да се надеваме дека јавното обвинителство ќе ги продолжи работите на кривично гонење на овие масовни и нереди, и загрозување и масовни повреди во правец на докажување на кривични дела кои што навистина се многу позагрижувачки отколку кривичните дела учество во толпа што ќе спречат овластено службено лице во вршење на работите на безбедност. Значи член 384, мислам дека некаде од онаа што ние можеме да го видиме, значи тука станува збор за една цела лепеза на тешко насилство, кое што дел ние го гледаме, дел не сме го видели, значи спаѓа во рамките на така наречената темна бројка на криминалитетот, а дел од криминалитетот може би
треба да се испитаат наводите дека станува збор и за организирање на ваква толпа, па мислам дека пред се стручњаците, експертите областа на социјалната патологија имаат еден класичен пример за обработка и за носење заклучоци во вакви случаи. Но како кога еве и самата велите да треба, дека тешките дела не се воочени од страна на обвинителството, барем низ некоја постапка за која што знаеме досега, а сте ги воочиле вие како криминолог, како експерт, гледајќи ги едноставно снимките кои што му се достапни и на обвинителство. Да, но ние сме посматрачи од надвор како граѓани, како експерти, како не знаеме што во рамките на истражните дејства се реализира во јавните обвинителства. Затоа кажав, како иницијално гонење и започнување со работа можеби и може да се зборува за некоја ефикасност, но сметам дека сепак сериозните кривични дела требало да имат приоритет, како што се евидентно телесна повреда, односно тешка телесна повреда, како што е насилството, како што се па, например, кривичното дело против правно лишување од слобода, навистина на овој период на развиток на цивилизацијата, да се доведеме во ситуација да бидеме сведоци, сторители или жртви на едно кривично дело што би можеле да кажеме дека треба да е реликт од минатото, мислам дека не треба да постои во една современа и цивилизирана земја. Давидовиќ, која е вашата оценка? Дали е ова резултат на избор на случајен избор на приоритети или нешто друго? Не. Обвинителството докажува и покажува на што го тврдиме со години. Дека е комплетно неспособно, нестручно и партиски обоено. И затоа и беше формирано специјалното јавно обвинителство. Треба да бидеме конкретни и јасни и да ги наречеме најзад работите со своје име. Специјалното јавно обвинителство постои затоа што не функционираше ни едно од обвинителствата. И ова не е ефикасност во работата, ова е срамота за едно јавно обвинителство. Во 21 век, во напад на собрание и највисоките представници на власта да бидат масакрирани во сред главен град и законодавниот дом е голема срамота. А ако ние од страна успееме да препознаеме дека постојат поделени улоги на сторителите на кривичните дела, не можеме да не зборуваме прво од старт за злосторничко здружување. И тоа поделени во неколку групи. Едната група е таа група која го осмислила, потикнала и реализирала планот и нашла луѓе за реализација. Втората група е таа што отворила врати, овозможила да влезат нискодниците и да ги најдат метите кои биле предмет на интерес на групата која е организирана. Третата група е самата група на извршители и сторители на кривичните дела, оние најгруби, каде што ги измасакрира новинарите, пратениците и други лица кои беа присутни. И четвртата група е група која ги осилуваше и им овозможуваше понатаму да обстојат во својата намера. Еден од полицајците која пее заедно песната на демонстрантите, на насилниците, не е проблем што полицајц во униформа пее. Проблем е што на тој начин ги поттикнува и ги охрабрува затоа што покажува дека е на нивна страна. Ако имаме злосторничко здружување, а имаме, неспорно дека имаме, и Оделението за организиран криминал во обвинителство за многу поситни и помали работи правило групи и конструкции на злосторнички здружувања. Онда мораме на тој начин да разговараме, па онда погрешна и истрагата, ама погрешна и обвинителството. Ако го погледнете оно што му се случи на Зијадин села, не можете да не кажете дека е обид за убиство. Насилство е кривично дело кое со сериозна закана или физички напад ќе создадете чувство на несигурност и страв во средината, во јавноста. Создадено е. Имаме тешки телесни повреди, неспорно. Имаме загрозување со опасни орудија, неспорно. Имаме спречување на овластени службени лица, неспорно. И на крај, една широка лепеза на кривични дела со злоупотреба на службена положба и овластувања од страна на припадниците на Министерството за внатрешни работи. Така да ова што го прави обвинителството е буквално
се наоѓа меѓу чеканот и наковалната. Треба да ја врати услугата затоа што е избрано и до сега 10 години функционираше, односно не функционираше, исполнуваше желби на определени луѓе, и наковалната затоа што овој пат не може да го сокрие настанот, затоа што беше премногу јавен и не може да не излезе со определени сторени кривични дела и го бира најситното и најмалото, што е срамотно. Трајанов, која е вашата квалификација на сето она што се случува во изминативе денови како истрага, што во рамките на Министерството за внатрешни работи, што од страна на јавното обвинителство? Па, генерално сметам дека треба да се спроведе на истрага, општена истрага од стручни лица, професионалци, и истрагата, почетната истрага мора да започнат институциите кои што согласно Уставот и Законот за внатрешни работи и другите закони се надлежни. Тоа е Управата за безбедност и контрразузнавање и Бирото за јавна безбедност. Оваа институција или поделно овие две посебни институции во состав на МВР, значи имат основна задача да спречуват насилно уривање на демократски избраните институции, демократските институции во Република Македонија. Второ, да спречат разгорување на национална, верска, расна омраза. Тука се сите елементи собрани, меѓутоа овие две институции се блокирани бидејќи раководат со нив партиски луѓе. Или пак во сите овие случаи се дел од вкупниот, да речеме, број на извршители, затоа што овде мора да се истражува постои ли организација, значи здружување за извршување на кривично дело. Од тука мора да се почне. Има ли елементи на здружување? Каде е тоа договарано сценарио за дестабилизација на државата, дестабилизација од пошироки разбери? Кој се бил вклучен во договарањето? Кој делал задачи? Кој прифатил да биде дел од таа организација? И се разбира да се стигне до непосредните извршители. Јас верувам дека пратениците кои што учествуваа во создавање услови за насилничко однесување, дека се дел од таа злосторничка организација или терористичка организација која што директно загрози една демократска институција на Република Македонија, тоа е Собранието на Република Македонија. Ако не се направи на таква предлабочена истрага, тогаш ќе зборуваме за ситни кривични дела, учество во толпа, не знам, дури се уште не се зборува за насилничко однесување, за обид за убиство и така натаму. Очекувате ли со оглед на јавните изјави? Ние имавме изјава од министерот за внатрешни кој што излезе и рече да, точно е полицијата потврди и го посочи според него главниот виновник за тоа. Подоцна ќе разговараме и околу таа хиерархиска структура, меѓутоа е сега на ова основно ниво. Клучно е, круцијално прашање да се расчисти кој се бил вклучен во организацијата и во подготовката на рушење на демократските институции во Република Македонија, дали се точни информациите кои што подолго време кружат дека се подготвуваше дестабилизација од пошироки размери, се со цел претседателот на Република Македонија да има основ за да прогласи воена состојба и да ги практично стави вон функција сите легални државни институции. Ако парламентот не може да заседава, тогаш во на таква состојба требаше претседателот да прогласи воена состојба, да ги суспендира сите други институции, тој да формира влада и така натаму. Значи, суставот е јасно надлежноста во едни такви услови кога наместо парламентот со двотретинско мнозинство да прогласи таква состојба. Говорите теориски или говорите врз основа на некакви сознанија дека имало таков план? Значи, врз основа, јас нагласи врз основа на постојните информации, дека се подготвувало сценарио за дестабилизација на Република Македонија и воведување на воена состојба. Некој во текот на оваа немирна вечер вратно го прекина тоа сценарио. Тоа сценарио, според проценките, се прекина бидејќи се одбиваше во живо. Граѓаните се вознемирија, имаше силен притисок да престанат овие насилнички однесувања и веројатно дека врз клучната личност која што управува се Република Македонија, тоа е претседател на ВМРО ДПМН, дека направен силен притисок да ги прекинат овие налудничави насилнички однесувања и тие беа прекинати. Инаку,
повеќе од јасно е дека дел од ова сценарио се припадници на МВР, бидејќи имаме директни докази дека припадници на ова видителни институции кои што треба да го штити поредокот, државните институции директно беа вклучени и што е најбитно имаше целосна обструкција или создавање услови за насилен упад во парламентот. Тие работи мора да се расчистат. Тоа е основа за да се расчистат работите во Република Македонија, за да можеме постепено да зборуваме за стабилизација на состојбите и создавање услови за избор на влада на Република Македонија. Професор, ке оно што го слушаме во континуитет деновиве се ставовите на ВМРО ДПМН, а тоа дека пораките до истражните органи, дека тие мора да направат едно разграничување, значи би цитирал една од многуте пресконференции, да се разграничи многу прецизно неколку часовното влегување на одредени граѓани во собранието, во Народниот парламент, заради револтот и гневот од антидржавните политики на Социјалдемократскиот сојуз и од оние поединци кои без оправдување нанеле тешки телесни повреди, се извинувам, на присутните пратеници и други личности во собранието. Може ли да се врши такво подвојување, иако јасно е дека не е одговорноста подеднаква на оние кои што нанеле тешки телесни повреди и на оние што влегле во салата или можеби уништиле некој ситен, помалку или повеќе инвентар. И што значи ваквото инсистирање на разграничување? Сметам дека разграничувањето треба да се направи според конкретното действие што некој го презел во цел тој немир во сите тие случувања. Разграничувањето е впрочем задача на државните органи, во овој случај на полицијата и на јавното обвинителство. Апел да се апелира, а повторно да се вметнува, без разлика од кој доаѓа, може да биде и од друга страна, а да се вметнува и да се преюдицира на некои, да кажам, дополнителни сугестии или е и премногу лицемерно за да може да се прифати како еден факт што треба правно да биде докажан и за кој треба да се води правна постапка. Впрочем, како и да се вика инспираторот или носителот или организаторот или реализаторот на вакви немили настани или од кој ја и провиненција да пристига, мора самиот јасно да разграничи што е тоа што можело, што било дозволено или што не можело, или што е изричито забрането. Со вакво, така да кажам, спинување на работите, мислам дека нема да се даде вистински прилог кон активноста на државните органи во расветлување и документирање на овие настани, што значи на тоа обврзува нели начелото на материјална вистина. Сите постапки треба да се водат, но се разбира од лица на службениот прогон и од судиите како припадници на правосудниот систем и на судовите со морален интегритет, со човечки доблести, со докажани резултати во судењето, независни, авторитетни. Доколку ова не е случај, доколку немаме изградена личност на вистински професионалец, тогаш мислам дека токму за оние што не се професионалци, за нив се наменети едни вакви изјави дека треба да се разграничи, арно, ама другата страна не е во ред што прави така или вака. Нема тука поврзување. Тоа им е всушност задачата на државните органи. Амблок и пристапот кон правдата да им биде објективен. Објективно значи разграничување. Не може на некој што бил у 15-ти ред во пред собранието надвор да има иста одговорност како оној што
противправно влегол, што презел насилнички активности, нели, самите действија ги разграничуваат, впрочем, ја разграничуваат одговорноста, кое што навистина независни и Меѓутоа има многу сомнежи. Има сомнежи дека вратите се отворени од страна на пратеници. Има информации дека имало обид, и тоа се информации кои што никој не ги демантира, дека имало обид од овластени лица, од токму од управата за безбедност и контраразузнавање, да ги избришат сите снимки од безбедносните камери, не знаејќи дека се чува бекап на друг сервер, па така се повратени. Како во едно такво мноштво од шпекулации и не докрај расчистени ситуации, да се верува во таа објективност за која што вие говорите, имајќи предвид дека за еден таков настан со такви тешки последици, до ден денеска не сме имале ниту една пресконференција на јавното обвинителство. Ако може да посочам едноставно и да барам на некој начин преименување на тие овластени лица, тоа не може да бидат овластени службени лица. Доколку е точна таа информација дека со качулки, со примена на насилство, доколку е точна информацијата дека наредиле на полицајци да се тргнат за да ги одземат серверите во салата, тогаш станува збор за одметници, така да кажам, од полицијата, а не и полицајци за кои најскоро, час поскоро треба да се покрене обвинение врз основа на валидна истрага и на валидно прибрани докази, за да не биде нагодување. Макар и да се докаже во таа постапка дека нема такви действия, дека нема таква одговорност, не смее да се остави неодговорено на прашањето дали навистина тоа се случило. Тоа е навистина до таа мера загрижувачко, бидејќи не смее да се дозволи отпадници од полицијата да ги насочуваат службените действија и другите државни активности, дали ќе е законодавна, не знам, извршна или судска, па и во таа насока кривично дело против правосудството е спречување на докажување. И час поскоро треба обвинителството токму по овие наводи да донесе валидна одлука, дали ќе оди со обвинение, дали овие основи на сомнение што велите слушаме, се зборува, има сведочење и така натаму, дали ќе продолжи постапка пред суд или, например, ќе биде запрена заради непостоење на основи дека постојат кривично дело. Не смее да се остави само на она генерална клаузула, не се направило тоа, не се направило ова, не се направило, туку час поскоро да се бара тоа да биде направено. Бидејќи станува збор секако за луѓе кои што ја девалвираат службата, кои не требало да имав јас во Имате еден труд што ќе го споменеме подоцна кога се извинувам кога ќе разговараме околу таа хиерархиска одговорност во МВР, меѓутоа да го завршиме овој дел околу обвинителството. Давидовиќ, имаше денеска во јавноста и некои коментари и дилеми, а и прашања, бидејќи вам ви се познати сите тие финеси зошто е обвинителен предлог, а не обвинителен акт. Па еве која е разликата што ќе значи ова побрзо процесуирање, побрз пат до правдата или нешто? Не, тоа е замајување на јавноста. Обвинителниот предлог е скратена постапка, казна до 3 години, обвинителен акт на 3 и постапка по законот за кривична постапка и за тешки кривични дела. Така да е замајување на јавноста дека ова е на брз начин решавање и доаѓање до правдата и расчистување на оно што се случи во собранието. Чека, велите до 3 години. Тоа е според член 384 став 1, според кој што гони обвинителството. Што е со став 2, каде што се вели дека водачот на толпата ќе се казни со затвор од 1 до 5 години. Водач. Значи дека нема водач за сега. Нема водач и на крај ќе испадне дека смешно е вака. Смешно е да кога ги гледате снимките, ви сте биле таму. Да тврдите дека се работи за толпа, а толпа е една
чудно, стихино, сама организирана група на луѓе која побарала правда во собранието. Верувате во тоа? Во тоа никој не верува во Република Македонија. Луѓе, ова е организирана криминална организација, здружение со точно определени задачи кои ги спроведува. Ако имате највисок објект во државата од највисоко значење и може кој како сака да влезе, тоа е толпа, тие луѓе што мирно влегоа и мирно стоја, тоа е толпа. Али она што ги презема другите действија и активности не се толпа, тие се злосторничко здружување, организација со точно определени действија и улоги. Чудно е што се уште постојат луѓе кои што веруваат дека обвинителството ќе направи, треба да направи. И све е кај нас овие 10 години во идно време. И никако да дојдеме да биде тоа сегашно време, по обвинителството на вистина да го направи. Обвинителството не го прави тоа. Слушнавте и моите колеги, дадовте прилог, дека која води сега постапката, не ќе може да ја води постапката понатаму за тешки кривични дела. Она за што постојано се залагаме. И мислам дека ќе се согласиме сите. Најзад еднаш да го исчистиме судството, обвинителството од партиски кадри и од раката на политиката. И на вистина професионално и стручно да ја обавуваат својата работа. Ова обвинителство не го направи тоа, ова судство не го направи тоа. Но сега имаме ситуација и ситуација која што треба да ја решава ова судство, ова обвинителство. За жал. Дури обвинителката која што го води случајот е подложна на продолжување или не продолжување на мандатот. На Советот на обвинители кој е десеткуван и кој нема пола од членовите и кои се пола партиски избрани. Немојте, ние до сега разговаравме и беа упатени не само од домашната стручна јавност критики, беа упатени и од меѓународната јавност, беа упатени од многу битни фактори критиките на судството и обвинителство. И тоа во пракса се потврдува. И жално е што ваквиот настан, ако продолжи ваквиот однос, нема да биде до крај никогаш расчистен. Никој не може да дозволи, ако во собрание можете да нападнете пратеник и да го загрозите неговиот живот, да одвај да го евакуирате неколку часа потоа, па што останува за мене или за вас? Па нас може да не фрлат во река секој пат кога е некој незадоволен од нешто. Тоа не сме да се повтори. Али тоа нема да се повтори само тогаш кога драстично, драконски ќе бидат сите казнети, но од главата до последниот. Трајанов, вака како што го разглоби ова Давидовиќ, имајќи ги предвид делата за кои што се поднесени првите обвинителни предлози, со сето искуство што го имате, толпа без водач има? Кажав на почетокот дека се работи за организација, сценарио кое што е подготвено од луѓе што имат моќ да ги движат овие процеси. Ние зборуваме сега за улогата на јавното обвинителство, кое што согласно законот за кривична постапка, тој треба да има доминантна улога во водењето на постапката, меѓутоа тоа и натаму работи на исти начин како и пред донесување на законот за кривична постапка. И денеска тие јавно кажа дека тоа што ќе добиеме ние какви докази зависи така ќе ги квалификуваме делата. Значи тоа е во една подредена пастена улога. Главната улога е дадена на МВР, кое што е блокирано, кое што не функционира. Министерот не може да раководи со оваа институција, бидејќи две клучни фигури, директорот на Управата за безбедност и контрразузнавање и на Бирото за јавна безбедност, тие не ги почитуваат принципите на внатрешна хиерархија, субординација. Тие действуваат согласно насоките од партискиот штаб на ВМРО ДПМН. Имаме блокада во истрагата, затоа што ако не се направат кадрски промени таму, чистка кадровска, ако не се променат... Се извинувам, има информација дека има и многу, дека има неколку истраги. Едната која што по наредба на основното јавно обвинителство ја води оделение за крвни деликти. Втора истрага која што наводно ја води работна група формирана од страна на министерот. За одговорноста. И третата истрага која што согласно своите обврски ја води оделението или како се вели секторот за внатрешна контрола. Каде што раководител е исто партиска личност од ВМРО ДПМН поставен. Раководител за внатрешна контрола.
овие луѓе што раководат со овие витални институции, кои што треба да работат на спречување за насилно рушење на демократските институции во Република Македонија, што направија блокада на овој систем, или обструкција, или директно на еден или друг начин беа вклучени во овој сценарио за дестабилизација на државата, тие не можат и нема да создадат услови за да се започне со темелна истрага околу оваа организација која што имаше крајна цел дестабилизација на државата и суспендирање на сите легални институции. Тоа значи дека без да се формира нова влада, без да се направат темелни реформи, пред се кадровски, оваа институција и натаму ќе обструира, ќе ги блокира сите можни активности кои можат да придонесат да се обезбедат докази преку кои што ќе се докаже одговорноста на тие што го организира овој државен удар практично против институциите на државата во Република Македонија. Тоа значи дека одговорноста е зборуваме ние и за политичка, која што треба да се утврди во парламентот, за претениците кои што ги отворија вратите, кои што директно носат и кривична одговорност, но ние мораме да се вратиме на генезата на случувањето. Ако председател на државата ја злоупотребува службената функцијата, службената положба, го крши уставот, а постои одговорност за кршење на уставот и законите од страна на председателот. Тоа е утврдено во уставот на Република Македонија. Ако тој дава образложение, значи не го дава мандатот, го крши член 90 од уставот, натаму дава образложение зошто не го прави тоа со политички квалификации кои што предизвика разгорување на национална омраза и нетрпеливост во Република Македонија. Неговото образложение беше користено од провладените медиуми за да се потикне незадоволство кај граѓаните и интеретничко, но пред се да се создаде меѓуетничка нетрпеливост во Република Македонија. Значи, ова работа се подготвуваше, да не кажам се пумпаше незадоволството, се со цел да се срушат изборните резултати, да се создаде хаос во Република Македонија, воена состојба и после по некое време со тешко обвинување дека ова мнозинство работи на федерализација, на разрушување на унитарниот карактер, загрозување на унитарниот карактер на Република Македонија, разнебитување на државата, промена на името и така натаму, со тешки квалификации кои секојдневно беа присутни во јавноста и од раководството на ВМРО-ДПМНЕ, од пратениците, од сите пратеници што учествува во расправата, од председател на државата. Вие што очекувате, како ќе реагира масата, луѓето кои што гледат една телевизија, да речеме, друго ништо не гледат? Значи, создаваше... Не мислите дека сега и некој што го слуша ова сценарио што вие го објаснувате овде, дека биве прашал, звучи премногу монструозно да некој го смисли. Тоа се случи. Да не се случише, немаше ние, бидејќи овие работи ги кажувавме месец ден напред. Пишува порталите, пишува некои неделници, пишуваше дневниот печат, имаше коментари, имаше учество од бројни експерти во овие дебатни емисии кои што тоа го укажувавме дека се подготвува. И тоа се случи. Значи требаше да се влезе насилно во парламентот, да се направи тоа што се направи. И тоа беше почетокот на ова крвава сценарио во Република Македонија. Па вие, ако ги анализирате изјавите, коментарите на некои од соседните држави, од државниците, од провладените медиуми, речеме од Србија, во иста функција е целото сценарио. Дестабилизација на Република Македонија и воведување на воена состојба. Така да, ако и натаму очекуваме ние јавното обвинителство, тоа да иницира истрага, да бара докази, како што го прави тоа специјалното јавно обвинителство за некои истраги, предистражни действија или истраги што ги води, тоа да го прави ова обвинителство тешко. Значи, ние имаме комплетна блокада на сите државни институции кои што треба самостојно да функционираат согласно уставот, законите. Тоа не се прави во Република Македонија и затоа сме во една исклучително сложена и политичка и безбедносна, ако сакате и севкупна криза како држава. Нема друг излез. Знаете дека единствен излез е ако е блокиран парламентот, не функционира. Имаме многу ако и за тие многу ако по кратката пауза за реклами. Се враќаме за кратко.
Се враќаме назад во студиото. Професор Татјана Велкова, Павле Трајанов и Звонко Давидовиќ се мои вечерашни гости во обид да направиме анализа на се она што се случуваше. Еве и краток осврт на хиерархиската поставеност на Министерството за внатрешни работи на колегата Александар Манасиев, која верувам ќе ни помогне и во натамошниот дел од дебатата, кој што направил или не направил за да се спречи крвавиот четврток и сите последици од него. Црниот четврток, насилното влегување во собранието и претекувањето на пратениците оставија црна дамка и врз професионализмот на полицијата. Сите прсти засега покажуваат дека најголема одговорност има директорот на јавна безбедност, Митко Чавков. Лоцирањето на одговорноста по се изгледа ќе оди и по надолна линија до сите единици кои вечерта не реагирале на време или подоцна добиле наредба да реагираат. Но кој се беше задолжен да го чува собранието? Според поранешниот генерал на специјалните единици, Стојанчо Ангелов, има неколку линии на одбрана, а со тоа и на одговорност. Ние на прво место имаме обичната полиција, тоа се обично постари полицајци, меѓу нив може да има и жени полицајци, кои што стојат обично кај оградата. Веднаш потоа доаѓаат посебните единици на полиција кои што се составени од релативно помлади и поспремни полицајци кои што имат и соодветна обука и кои што се нешто како полуспецијални единици кои што можат самите да спречат упад во собранието на маса од 1500 луѓе без посериозни проблеми. Според него, специјализираната единица за вакви нереди е така наречената единица за јавен ред и мир. Самата единица за јавен ред и мир можела да го спречи влегувањето на протестантите во собрание, бидејќи составена во глобала од крупни луѓе, способни луѓе кои што имат соодветна обука и огромно искуство. Следни во линијата на одбрана се единицата за брзо распоредување и тигрите. Наредната единица е единицата за брзо распоредување, која што е специјална полициска единица и во чисто домене и одржување на јавен ред и мир, но и воспоставување на јавниот ред и мир доколку тој биде нарушен. Како последна линија на одбрана единицата за специјални задачи Тигар, која што исто така е составена од врвно обучени, физички подготвени припадници кои што се користат во крајен случај. Јас верувам дека тигрите без проблем со неколку тима можеа веднаш да влезат во собранието и да ги извлечат пратениците чиј што живот беше загрозен. Според него, сите во оваа линија на одбрана потврлиле. Сите овие единици потврлија, односно потврли нивната команда. Не се криви полицајците кои што не добија таква наредба, непосредните старешини кои што се на лице место, без разлика дали е командир на ВОД, командир на чета или од било кој друг степен на хиерархија, се должни да преземат соодветни действија. Не треба командирот на чета или командантот на ЕБАР и на СС да чека Чавков да му даде наредба. Ние овде имавме обид за упад во собранието. Овие луѓе од кои што сите ми се драги пријатели, со кои што заедно сум војувал, зборувам за старешините кои што ја за Чавков, направија кривично дело. Меѓутоа тие можеа да помогнат Македонија да биде втурната во нова војна. Јас верувам дека еден командир на ВОД од Ебара само иницијативно да ставеше 30 полицајци од Ебара пред влезната врата, протестантите немаше да успеат да влезат внатре. Поранешниот министер Павле Трајанов вели дека внатрешната контрола на МВР ќе истражува кој се има одговорност во полицијата. Кога се планираат активности, секогаш има резервни сили. Доволно беше да има команда да делуват и мислам дека со резервниот состав кој што секој е во мобилна состојба може да спречат насилно влегување. Но не можеше тука полицијата во овој момент да делува затоа што вратите практично ги отворија пратеници од владеачката партија, од ВМРО ДПМН. Црната дамка може да ја обелат поединечни случаи, како оној на полицајецот од 6-та управа, Фета Алими од Липковско Оризаре. Тој му го спаси животот на пратеникот села. Неговото сведочење за топ тема потврдува дека полицијата дента не била на висината на задачата. Кога влегоа тие, ние веќе гледавме да ги спасиме нашите животи, што веќе не знаевме што се случува. Немаше, по моје мислење, веќе немаше команда. Тоа беше кратката анализа на Александар Манасиев. Господине Трајанов, го видевме на почетокот оној органограм на структурата на Министерството за внатрешни работи, командните линии и изјавата на полицајецот. Едноставно немаше команда. И сега повторно се враќаме до она прашање
кое што е веќе поставено, меѓутоа се чини мора да се постави уште еднаш, дури не се добие одговор, а тоа е дилемата, која е очигледна, дали имаше упад или некој беше пуштен во собрание и дали секоја истрага, темелна за која што сите говорите, мора да почне од таа точка. Кој го тоа направи, што би рекол еден ваш поранешен колега? Сега зборуваме за одговорноста на директорот на Бирото за јавна безбедност, на тие што раководат со полицијата. Клучно е тука дали управата за безбедност и контрразузнавање, која што е надлежна за контрразузнавање, која што е надлежна за спречување на тероризам или спречување на насилно уривање на демократските институции. Дали ова витална управа имала такви информации и ги доставила до Бирото за јавна безбедност и до министрот за внатрешни работи. Тука мора да се бара одговорност. Натаму, сигурно дека директорот на Бирото за јавна безбедност, според зборовите на министрот за внатрешни работи, дека тој не бил присутен во штабот и тој практично бил изолиран или исклучен од давање наредби, насоки кои што се битни, затоа што тој може да дава команда и од Париз, бидејќи ако користи криптирана врска или на друг начин може да ги издава наредби за действување. Немало такви наредби, немало такви насоки за да действува полицијата, да се брзо организира, реорганизира и да спречат. Се разбира дека сите тие што са дел кои што учествуваа во ова насилно сценарио, тие имале задача. Пратениците имале фиксна задача да ги отворат вратите. Главната капија од каде што беше ударот. Но треба да знаеме дека паралелно, значи имале други требало да влезат од излезот каде што во случај на потребна евакуација, која што исто така не функционираше на пратениците, председател на парламент, така натаму, и од таму влегле. Тоа значи дека има организиран обид за да се влезе во парламентот и никој тоа не го спречува. Да не зборуваме дека не постоела обука како и на кој начин да действува внатрешното обезбедување, кого да заштитуваат, како да се движат во која насока пратениците. Значи има бројни пропусти и системски и организацијски, но најбитно е постои тука командна одговорност или неодговорност на тие што требаше да дадат насоки за постапување. Или ако единица за јавен ред и мир, единица за брзо распоредување, специјална единица, тоа се постои, ама тоа не функционира. Тоа функционира со команда. Повеќе од сигурно е дека и тие сили што биле присутни, ако биле добро поставени, ако имале команда да спречат влез, тие можеле дури да се спротивстават и на пратениците. Внатрешното обезбедување морало да реагира, да ги спречи пратеници да ги отстрануваат пречки да се отворат вратите. Затоа што не са тие вратари. И затоа треба сега и во парламентот да се формира комисија, да се утврди нивната одговорност и политичка, но пред се мора да сносат сега кривична одговорност сите тие што учествува, вклучително и пратениците, бидејќи се дел од насилничко однесување. Тие создадува услови или помогнаа да се извршат бројни кривични дела, да се создаде хаос, страф кај граѓаните, неизвестност што ќе се случи понатаму. Значи, имаме многу прашања кои што се за да бидат третирани и се барат одговори. Но одговорно тврдам дека во оваа ситуација треба кадровски промени и ни треба независна истрага. За сега таква истрага нема институција во Република Македонија што може да ја спроведе. И затоа можеби е добро да се побара и меѓународна стручна помош за да се разјаснат сите аспекти, сите луѓе, сите лица инволвирани без разлика кој на која позиција треба да понесе одговорност. Ако ова стане пракса... Јас се извинувам, вие сите говорите за некои за некоја подобра клима и подобри околности. Меѓутоа имаме луѓе кои што во моментов, без да приодицираме ничија вина, се обвинети за кривично дело за кое што се обвинети. Обвинителството денеска вели дека правната квалификација за сторено кривично дело ја дава јавниот обвинител, кој при тоа се раководи од доказите што се прибрани до тој момент. Но тоа значи дека, доколку дополнително се пронајдат нови докази, јавниот обвинител во текот на целата постапка може да изврши преквалификација на лицето или да го гони за кривични дела.
Со оглед на итност и ургентноста на случајот да претпоставиме дека X лице кое што е меѓу овие 9 мина е еден од главните носители или водачи или а досега е неоткриено, судството може да покаже блескава ефикасност наеднаш и овие лица да бидат за недела дена, 10 дена осудени. Значи, се понатаму пропаѓа. А сите вие говорите за една многу поубава атмосфера, која што очигледно нема да ја има во овој период. Ќе има брзо ќе се случи промена на состојбата во државата ако се формира нова влада. Клучно е тоа за излез од кризата. Ние сме во длабока криза. Реков дека имаме блокиран парламент кој што не заседава, не носи закони, не расправа за ниту една точка, не може да расправа битна за граѓаните, за државата. Имаме во колапс локална самоуправа. Влада, техничка или крпена влада, која не функционира. Вие сте слушнали да заседава владата, да расправа за одредени прашања. Владата не расправаше за упадот во парламентот за да посочи кој одговорен. Министерот предлага разрешување на директорот на Бирото за јавна безбедност, владата не расправа. И тука имаше многу правни дилеми дали воопшто може или не може. Не прави, значи не ни функционира системот. Ние сме во тотален колапс. Не функционира. Ние се движиме или функционираме по инерција како држава. Професорке, да, повелите да видите. Не случајно прва најава беше дека ќе се изврши реформа и генерален реизбор на судството. Не е тоа случајно. Ние за таква клима подобро зборуваме затоа што е очигледно дека судството и обвинителството не функционираат. Тоа е она што го кажуваме постојано. Дури и да се случи тоа еве, слободна проценка не може да се случи во следните 2-2,5 месеци. Да не зборуваме за еден таков генерален зафат. Па најмалку уште месец дена ќе потрошиме околу формирањето на влада. Тоа зависи. Говориме за истрага, за нешто што се случило. Мене ми е тоа комплетно јасно, но едно треба да бидете свесни, дека тие обвинители кои извршиле квалификацијата, тие господа од МВР кои што можеби денес нема да одговараат, утре може да одговараат и обвинителите за своето работење. Затоа што довеле до ваква ситуација. Секој од нас, она што го кажа и господинот Трајанов, треба да одговара за она што го работи. Ако секој може да има одговорност, може и обвинителот да има одговорност и судијата. Денес ќе ја направи вака квалификацијата, али утре ќе одговара за неговото работење. Ние не имаме таков луксус да дозволиме вакво нешто повторно да се случи. Професорке, еден од вашите порани трудови е насловен "Полициско образование и остручување наспроти интерни и екстерни професионални импровизации". Сега, на 27 април имавме професионални импровизации или добра организација да се случи ова што се случи? Овој труд го пишував наменски за една конференција за седница на ректорат на УКИМ на време 96-та, мислам дека беше. И многу ме изненадивте што еве од каде објавен е тој труд. Навистина тие, јас ги нарекував кадровски импровизации, беа бројни. При толку годишно, например, повеќе од 20 годишно искуство во полицијата ме упатуваше на тоа дека навистина ќе се случи, например, сега земјоделски инженер началник, шумарски инженер началник, педагошки виша педагошка командир се. Тоа толку многу бодеше очи. Тоа од времето уште. Знаете, и во очекување на вистина кадровска и професионална профилација на кадри се носеа и прописи, дебатиравме, зборувавме како еве да се подобри професионалната структура. За жал, наместо остручување и полициско образование, уште тогаш имаше голем непријатен развој на наставните со укинување на тогашниот факултет за безбедност. Се повеќе и повеќе доаѓаа случајници во службата. Наместо обратниот процес се случи и тоа на високи или раководни позиции во органите за внатрешни работи да доаѓаат несоодветни, значи од внатре, тоа е така интерната кадровска импровизација, да заземаат место началници, командири, значи беше појава.
од друга страна, наметнати решение од надвор. Ќе дојде некој, ќе биде началник на орган или на сектор и така натаму, што никогаш не влегол во полициската структура, што нема ден стаж. Тоа се оние екстерни кадровски импровизации. Мислам дека на овој степен на развиток на, за жал, нашата криза, доживеа кулминација ваквите кадровски импровизации. Не сакам никогаш да оперирам со, да кажеме, поговарања, но јавно да се изнесе став или податок за некој раководен службеник во Управата за безбедност и контраразузнавање, што до пред 2 години бил лимар. Немојте, ќе ве молам. Тоа е една, навистина, страотна кадровска импровизација. Не случајно се бара и во сите стои токму во тој труд од Италија, од Шпанија, полициската структура на мислам едукација беше презентирана како па во Франција, па како се напредува и така натаму. Напишано и кај нас, но затоа и беше прашањето дали сега имавме импровизација или пак напротив добра организација за нешто да се реализира. Мислам, идеме кон процес на комплетни импровизации, каде што најголем критериум за напредување во служба, за раководни места и така натаму е партиската припадност. За жал. Одиме со уште една пауза за реклами и потоа со завршните согледувања на моите гости. Добре дојдовте назад во топ тема на ваша страна, како и секогаш прашање и за вашите ставови. А еве, што одговоривте. 2 недели по крвавиот четврток во Собранието се уште трае истрагата за тоа кој и какво дело сторил во насилството. Досега МВР идентификуваше повеќе од 20 сторители против кои се поднесени кривични пријави, а обвинителството покрена обвиненија против 9 лица. Топ тема на ваша страна на социјалните мрежи ги постави прашањата: дали очекувате директните виновници за нападот на пратениците да бидат откриени и казнети? Ќе ги стигнали правдата и организаторите и инспираторите? Одговорот на Зоран Пинтовски нова беше дека многу се тие што треба да ги стигне раката на правдата и се додека не се направи целосна ревизија на целиот систем по хоризонтала и по вертикала, многу тешко дека некој ќе одговара. Ставот на Сашо Мержановски е дека во Собранието се сторија класични кривични дела, организирани со умисла и во секој случај мора да има измени или проширување на обвиненијата во иднина. Џоко Танев пак ни одговори дека одговорност ќе има ако има нова влада и пред се професионално работење на обвинителството и судот. Скептичен дека ќе има правда за насилствата во Собранието е Тоше Тошев, кој кратко ни одговори не, додека Муса Есати на нашето прашање констатира правдата веќе 10 години побегнала од Македонија. Според Диов Ангелчо, да функционираше тоа така, Македонија ќе имаше максимум 300.000 жители. Но не се само тие скептични дека раката на правдата е доволно долга за сите во Македонија. Бојан Петровски во тој контекст напиша дека се додека е Зврлевски начело на јавното обвинителство, виновниците нема да ги стигне правдата. Според него ќе има правда само тогаш кога ќе се тргнат рацете на политичарите од правосудството. Виолета Праметарова Христова пак е настав дека како што се одвиваат работите, се поголем е сомнежот дека тоа ќе се случи. Се навикнавме ненормални случувања и постапки да се третираат како нормални, така исто неказнувањето на насилниците. Твитерџија темти персона на прашањето на топ тема на ваша страна одговори дека додека е ВМРО на власт, никој нема да сноси никаква одговорност, додека Ракурс напиша дека џабе што човечки според правото очекувањата се виновниците да бидат откриени и казнети, кога правосудството не е во спрега со кривоклетството. Боби, одговорите кои ги добивме наведуваат дека јавноста нема голема доверба дека постои функционален систем на правда во земјава и кај не е мал оптимизмот дека за насилствата во Собранието ќе има соодветни санкции за извршителите, а уште помалку за инспираторите. Во секој случај, многу мала сондажа на нерепрезентативен примерок, но многу индикативна. Влегуваме во самата завршница по 1 минута за сите. Господин Трајанов, дали е ова крај на насилството што го видевме, следува избор на влада, протестите и натаму продолжуваат, што според вас може да се очекува? Па сите граѓани треба да ги следат будно состојбите и да бидат подготвени на нови изненадувања.
на нови сценарија. Кога Мислам Груевски дека- повика будни да бидат граѓаните, се случи упат на народ. Сега што би било ова да би ваш апел да бидат будни граѓаните? И се присебни да не прифаќат вакви сценарија, да не учествуваат во вакви насилни сценарија. Јас сакам да посечам дека се случува во Република Македонија она поговорка во праксата. Рибата смрди од главата, а чистеме од опашот. Тоа значи дека тие што се организаторите на ова насилно сценарио мора да понесат одговорност. Пратениците кои што учествуваа, за кои што има силни, цврсти докази дека учествува во ова практично овозможување на ова насилство, како висок морален чин тие мора да се повлечат, да си поднесат оставки. Во спротивно и паралелно треба да се води за нив и кривична постапка, затоа што во Уставот е утврдена одговорноста на пратениците кога тие мора да поднесат оставки или да им престане мандатот. Тоа е ако бидат осудени за дело за кое што е предвидено кривично дело над 5 години или за друго дело кое што ги прави недостојни да извршат таа функција. Но ако да дојде до тоа, тука ќе биде долга дебата и околу Нема да биде земање на долга имунитет и дебатата. сите работи. Знаете, системот мора да профункционира. Ако има промени во државата, брзо ќе се престрои јавното обвинителство, уште побрзо судот во целина и тие ќе почнат да судат согласно законите. Ако и натаму, бидејќи ова е сценарио за развлекување, да не се формира, да не се конституира парламентот, кој што досега требаше да биде конституиран на 21-ви, развлекување, на исти начин сега се развлекува можната одговорност за тие што се директно одговорни за состојбите што се случуваат во Република Македонија. Тоа е систем на развлекување на одговорноста, да добивање во време. Професорке, повторно со извадоци од едно ваше дело, ако насилството како начин на владење раѓа некои вакви појави, како насилството да не стане и начин на живење? Па нашиот систем и правната држава испушти многу голем број на случувања, насилнички случувања, кои што требаше да го генерално превенираат насилството и да се дојде до еден пооптимален општествен развиток и имено немаше да го има крвавиот четврток, ако немаше црн понеделник, немаше значи ова е акумулација на неразрешени претходни состојби и процеси токму заради нефункционирање на правната држава и владење секако на правото. Па да не зборуваме за едни екстремно тешки криминални форми, како што се повеќекратното брутално свирепо убиство во Смилковци, за кое еве многу голем дел од народот реагира дека не се во прашање вистинските сторители. Па понатаму Кумановските настани во мај. Значи, сите настани Долга генеза, немаме многу време, се извинувам, како да се пресече? Да се пресече, конечно мора да се свати дека вистинските одлуки во согласно со закон и во согласно со што ќе овозможат санкционирање на сторителите, инспираторите, организаторите може да стави крај на ваква. И едно мора да сватат, бидејќи станува збор за народ. Нема заедничка Македонија, спорно е дали ќе има било каква ако нема правна држава и ако нема владење на право. Давидовиќ, сосема на кратко, без големите очекувања за реформа на судство и така натаму, што понатаму? Само ако законот владее без оглед на која партија припаѓате и не знам кои бои носите, тогаш Република Македонија ќе биде држава и ќе биде правна држава. Само ако се направи генерален реизбор на судството и обвинителството. Но Советот на обвинители и Судскиот совет бидат тела и органи каде што ќе бидат професионалци, но и ќе бидат подложни на контрола, ќе имаме утре правна држава и правен систем какви што оваа држава во 21 век треба да го има. И припадник на МВР не може да биде член на политичка партија. Апсолутно се согласувам. Деполитизација комплетна. Ви благодарам на сите што вечерва бевте мои гости. Почитувани, ви благодарам за вниманието. Останете и натаму со тема.